Ги гледате вестите на Сител. Во студиото со вас, Валентин Николовски. Почитувани гледачи, добро вечер. Вечерен преглед на најважните вести и теми на денот. Државната изборна комисија вечерва ќе излезе со првичните неофицијални резултати од првиот круг од изборите одржани вчера. Дали ќе има промени од претходно познатите резултати? Во живо ја прашувам Мирјана Давидовска. Тино, добро вечер. Да, за нешто помалку од половина час треба да се одржи пресконференцијата на која што ќе се обрати претседателот на Државната изборна комисија и да ги слушнеме првите неофицијални информации за тоа како поминале вчерашните избори. За сега од оние неофицијални информации со кои што располагам, нема никои промени од она што беше досега познато, а тоа е дека во првиот круг 44 општини добија градоначалници, од кои 32 се од коалицијата на ВМРО ДПМН. СДСМ доби 3 градоначалници. Во вториот круг ќе се гласа во 33 општини. Она што е интересно дека во 4 општини ќе има прегласување, тоа се општината Центар, Жупа, Маврово Ростише, Врапчиште и Гостивар, за кое што се уште се чека потврда, бидејќи во тек е разгледувањето и заклучувањето на записниците од ова општина. Она што е интересно во Гостивар е тоа дека Дуј очекуваше победник во првиот круг, односно да го освои градоначалничкиот мандат, бидејќи има нешто повеќе од 61% од гласовите, но во ова општина, според оние информации со кои што досега располагаме Државната изборна комисија, во ова општина не е исполнет цензусот и тоа значи дека ќе се гласа, односно ќе се прегласува повторно во општина Гостивар само за градоначалник, но не и за советот на општината. Она што е исто така интересно дека Дуј, односно коалицијата на овие избори, ја изгуби општина Чаир, бастионот на Дуј, како што беше познато во изминатите неколку децени. Исто така го загуби и Сарај, освои 3 градоначалнички места. Додека пак коалицијата Вреди се пофали дека во првиот круг добиле 5 градоначалници, очекуваат уште неколкумина во вториот круг за нивните кандидати. И со тоа велат дека станале втор сериозен политички фактор во државата. Интересна ќе биде битката во вториот круг за град Скопје, каде што во трка влегуваат кандидатот на ВМРО ДПМН коалицијата Орце Ѓоргиевски, кандидатот од Левица Амар Мециноvić. Она што е пак можеби најинтересно тино, а секако дека многу повеќе информации ќе слушнеме на самата пресконференција, тоа е дека новие локални избори за прв пат во историјата на Македонија одзивот на гласачите бил многу мал, односно 48,3%. Многу повеќе детали секако ќе погледнеме во вестите во 23 часот, откако ќе ја сослушаме пресконференцијата. Мирјана Давидовска во живо од ДИК. Освоени 32 градоначалнички мандати во прв круг и 20 фаворити е историска победа на ВМРО ДПМН, порачува лидерот на партијата Мицковски. За СДСМ власта изгубила третина од гласовите на парламентарните избори, а тие многу помалку. Иако очекувал повеќе од резултатот, со само тројца градоначалници задоволен е и самиот Филипче. Оставка не дава. За Пасиев, Левица станала втора политичка сила во македонскиот блок. Историска победа на локални избори со над 30 градоначалници во прв круг и 20 фаворити, вклучително и за Скопје во вториот круг, прогласи владеачката ВМРО ДПМН по вчерашното гласање. Од партијата велат резултатот е за дури 50% подобар од претходните локални избори во 21. Добиени се и општини кои традиционално беа на СДСМ, особено бастионот Струмица. Декласирани се и СДСМ и Дуј, велат од ВМРО ДПМН и сметаат дека оставка на Филипче би бил морален чин после ваков дебакл на изборите. И лидерот Мицковски уште синоќа со пораки до опозицијата. Тезата дека имало нерегуларности не е издржана и плитка. Ги имавме најдемократските избори досега. А се друго е само алиби и површен обид да се оправда слабиот резултат на опозицијата. Што е најважно е што на овие избори политиките на етноцентризам, национализам и вештачки теми за орли и зајци и теми кои се небитни за граѓаните се поразени.
Сепак од партијата без коментар за најниското ниво на излезност досега и со порака резултатите од парламентарните избори да не се споредуваат со овие од локалните. Но од опозицијската СДСМ го прават токму тоа. Велат дека власта изгубила речиси третина од гласовите од ланските парламентарни избори. Падот на ВМРО ДПМН е фантастични 135.000 или 30,8% од гласовите, а Знам паѓа од 56.200 на 38.034 гласови, односно е најголем губитник и има изгубено 33% од гласовите. За разлика од нив СДСМ има изгубено само 18% од гласовите, што ако се земе предвид пониската излезност, речиси да нема загуба. Левица, која вчера триумфалистички искажа дека станувала лидер на опозицијата, има изгубено ист процент на гласови како СДСМ со мало подобрување на резултатот на ниво на градот Скопје, коментираат од СДСМ. Иако очекувал повеќе од резултатот со само тројца градоначалници, задоволен е и самиот Филипче. Оставка не дава, ќе работи на партиска консолидација. Овој резултат мислам дека не е тој кој што го посакувавме сите. Меѓутоа би рекол дека, имајќи ги предвид околностите, не е лош резултат. Планирам и понатаму да работам на консолидација на партијата. Сметам дека има огромен број на луѓе до кои што нашите пораки допираат. А на оставка на лидерот на СДСМ не упатуваат само од ВМРО ДПМН. Тоа го бара и поранешниот прв човек на Струмица, Костадинов, кој не ја доби партиската поддршка за нов мандат. Недозволиво е самоволието да продолжи да владе и со тоа секој еден член на СДСМ да биде понижен. Немојте да зборувате дека сте среќни со резултатот. Поголем пораз од ова нема. Час поскоро секој кој носел одлуки треба да се погледне во огледало и да признае дека не го бива и да си оди, напиша Костадинов на Фејсбук. Од друга страна, Левица во еуфорична победа за тоа што влегува во втор круг со Мециновиќ во Скопје и низа советници низ државата. Левица станува лидер на опозицијата во Република Македонија. Според нашата аналитика имаме над 70 советници на ниво на држава. Додека лидерите прават избор на математика, двајцата кандидати за Скопје не се откажуваат од силна битка во вториот круг. Ве повикувам да ни се придружите, да се обединиме околу идејата за подобро Скопје за сите нас. Уште од денес ќе разговарам со сите кандидати и политички структури кои не влегуваат во вториот круг. Ќе понудам соработка, затоа што на Скопје му треба работа, а не политика. Сега во вториот круг имаме јасен избор помеѓу две визии. Едната визија, оваа која 35 години ја имаме во Македонија, која е застарела, коруптивна, криминална и ни ги одзима годините, можностите и животите. И оваа втора визија која е наша визија, визија која е состојана од љубов кон сопствениот град и визија за град во кој сите ќе сакаме да живееме. Ѓоргиевски во вториот круг влегува со огромна предност пред Мециновиќ. Катерина Нешкова, Сител телевизија. По децении владење Дуи го загуби бастионот Чаир, како и неосвоивата тврдина Сарај. Вреди освои 5 градоначалнички мандати во првиот круг, Дуи само 3. Во Тетово ќе се одржи втор круг на изборите за градоначалник, каде фаворит е Билалка самиот Вреди. Во Гостивар ќе се прегласува првиот круг на изборите. Иако Дуи беа убедени дека го добија градоначалничкото место, а нивниот кандидат има 61,39% од гласовите, во споредба со кандидатот на Вреди, кој има 15,29%, сепак нема доволна излезност за да се прогласи победа. Ќе се прегласува и во Врапчиште со прегласувањето во овие две општини Дуи има освоено само 3 градоначалнички места: Липково, Пласница и Чашка. По долги години Дуи го загуби бастионот Чаир, како и не освоили тврдина Сарај. Вреди пак овие локални избори во првиот круг доби 5 градоначалници: во Рачиново, Жилино, Сарај, Теарци и Чаир. Во Чаир проценките на експертите беа дека ќе биде тесна битка, но сепак Изет Меджити го победи Бујар Османи со околу 3500 гласа разлика.
Во вториот круг, двете најголеми албански коалиции ќе се борат да ја добијат и општина Тетово, каде Билал Касами, досегашниот градоначалник од Вреди, ќе бара поддршката за уште еден мандат наспроти Бајрам Реджепи од Дуи. Како политички опоненти во вториот круг ќе се борат и во Боговиње. Во две општини пак коалиционите партнери ВМРО ДПМН и Вреди имаат свои кандидати во вториот круг, Долнени и Брвеница. Вреди во вториот круг ќе се бори и за Дебар наспроти независен кандидат. Дуи покрај гостивари Тетово во втор круг оди во Кичево наспроти кандидат на ВМРО ДПМН, како и во Струга и Стутеничани со кандидат на група избирачи. Но ако општата констатација за успехот или неуспехот на едни локални избори са бројот на освоени гласови за советници, тогаш Дуи има предност со освоени 114.246 гласа наспроти Вреди кој освоија 91.974 гласа. Меѓутоа со иронија им ја честиташе победата на Дуи во Пласница, додека пак Дуи прогласи историска победа во Чашка. Користам прилика на Дуи и Ахмети кои што се залага за легитимитет, да им честитам за победата во Пласница. Додека во другите општини убедливо води Плен. Во општина Чашка имаме историски резултат. За прв пат ова општина ќе биде предводена од кандидатот на Националната алијанса за интеграција. Прегласувањето и вториот круг на изборите ќе се одржат на 2 ноември. Тамара Тичевска, Сител телевизија. Вечерве од Вреди го повикаа Дуи да го признае поразот, бидејќи битката за Чаир самите ја потенцирале како клучна за победникот. Влен е победник уште во првиот круг во 5 општини, оди во втор круг на 6 општини и сме победници за градоначалник и за советници во трка на градот во градот Скопје. Политички победник на овие избори е коалицијата Влен и дека ние сме втората политичка сила во Северна Македонија. А бидејќи нашите политички противници изјавија дека критериум за проценка на победникот ќе биде победникот во Чаир, со плебисцитарната победа на Изет Меджити во Чаир, но и со големата предност од околу 4000 гласа во Тетово, Влен е апсолутен победник на овие избори. Ова е причина и албанската опозиција да се реформира, а господинот Ахмети да го фати моментот за повлекување. Кандидатите за судија во Европскиот суд за човекови права на интервју пред Комисијата за избор, разговорите се спроведоа во зградата на Уставниот суд. Кандидатите доаѓаа поединечно на секој половина час, а толку и траеше интервјуто со секој од нив. Испрашувањето е на англиски и француски јазик. Во трка се 11 кандидати, а шансата да проложат постапката ќе имаат тројца. Изборот на судија за судот во Страсбур се спроведува по втор пат, откако владата го поништи претходниот избор од тројца кандидати. Ристовска и Гајдова не се пријавија на повторениот оглас, но в обид има адвокатот Јордан Апостолски. Јас сум адвокат, ние никогаш не се откажуваме, секогаш одиме до крај. Влез во ЕУ, но без можност за вето од новите земји членки. Бриселски политико објавува неформален предлог меѓу земјите на ЕУ и Европската комисија за одблокирање на процесот на проширување. Политико пишува дека ваквиот предлог за промена на правилата за членство е во рана фаза и би требало да биде одобрен од сите сегашни членки. Идејата е новите држави да го користат повеќето од придобивките од членство, а целосни права да добијат по институционалните реформи на ЕУ. Новите членки ќе добијат целосни права откако ЕУ ќе го преиспита начинот на кој функционира за да им биде потешко на поединечни земји да стават вето на политиките, пишува Политико. Вакви измени ЕУ би направила првенствено за да го надмине унгарското вето за влез на Украина во Унијата. Во меѓувреме Бугарија не се откажува од уставните измени. Бугарскиот председател побара и од Унгарија да ги искористи добрите пријателски односи со македонските власти за да ги убеди да вклучат бугари во уставот. И унгарската страна, която има приятелски отношения с нашия брат в Република Северна Македония и възходящи икономически отношения с Северна Македония, да помага на тази страна, като наистина убеди нашия брат, че приемането и вписването на българите в Конституцията, спазването на европейския консенсус, неоказването на натиск и дискриминация върху българите в Северна Македония са необходими условия за почване на преговори за членство.
Последните вести се во 23.